заврши ораторската средба, која што беше во организација на Јавната локална библиотека Илинден, а во соработка со Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо. Учествуваа 11 оратори, навистина прекрасни деца. Треба да им даваме многу почесто можност да ги искажуваат своите креативности, способности и можности. Во време пред празници и во време пред полугодие, кога школските активности никако не смеат да се занемарат, овие ученици се подготвиле навистина одлично и навистина беа прекрасни. Ораторството не е лесна работа и затоа секоја чест за сите нив. Комисијата во состав: Лидија Дамјанова, професор по македонски во Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо, Весна Ивановска, наставник по македонски јазик во Општинското основно училиште Свети Климент Охридски, и Билјана Стоиловска, наставник по македонски јазик во Општинското основно училиште Ванчо Прке, избраа тројца најдобри оратори. Третото место и припадна на Милена Ангеловска, второто место на Андреа Димитровска и првото место на Искра Георгиевска. Честитки до сите нив, се надеваме дека оваа ораторска средба ќе прерасне во традиција.